Турската империја во втората половина на 19-тиот век, особено во 70-тите години, е постојано потресувана од силни револуционерни вриења кај народите од Балканскиот полуостров, што беа во нејзин состав. Во некои нејзини делови тие револуционерни вриежи прераснаа во народни востанија. Во мај 1876 година избувна Македонско народно востание, во историјата забележано како Разловечко востание. Деветнаесети век од нашата ера. Македонија. Полна со туѓинци и подробство. Речиси 5 век во составот на големото царство на турците османли. Поради својата централна положба на Балканскиот полуостров, што ја прави стратегиски исклучително важна, Македонија ја има улогата на посебно значајна база на турските армии, кои од тука лесно ги бранат границите на царството кон Европа и се пресметнуваат со внатрешните буни на поробените народи. Покрај силните и бројни воени гарнизони, тука за секој непокор беснеа толпи на жестокиот башибозлук, а од средината на 19-тиот век, за јакнење на силата во овој дел на царштината, Македонија е колонизирана со 10.000 черкези и татари од Крим. Глад, несигурност, понижувања и зулум. Тоа е сликата за положбата на македонците од тоа време. Па сепак, Македонија никогаш не престанала со својата борба за ослободување од робството на османлиите. Ајдутски дружини и чети го бранат народот и се одмаздуваат за неговите страдања. Се редат стихини, буни и востанија. Тој непрекинат отпор на робската положба, токму во овој период ги бележи и почетоците на организираната борба, со се појасно определување на крајната цел и на средствата за нејзиното остварување. Во Источна Македонија и одделно Пијанечкиот и Малешевскиот крај, ајдутството било мощно развиено и со своја традиција меѓу неговото слободолюбиво и борбено население. Немало Малешевска куќа која немала некој да ајдутува во Малешевските планини. Секоја фамилија имала по некого на Голак, Пирин, Плачковица, Осогово и Рила. На овие простори дејствувале ајдутските дружини на Стојан Терзијата и неговата жена Стојна, наречена Кајмак Стојна од село Панчарево, Стојан војводата од село Ливадица Мелничко, војводите Трајан и Чакир, војводата Стојмен од село Истевник, Цеко Грленецот од село Грлене Пијанечко, Румена војвода и други. Таа, Румена Ѓоргиева, била водач на една од најпрочуените македонски ајдутски дружини за кои се знае нешто повеќе. Секако, војводата Илјо Малешевски во битки рануван 16 пати е најславниот и наистакнат македонски ајдутски војвода во 19-тиот век. Времето и развојот на свеста кај народот го наложиле сознанието за потребата од организирана народна борба, која со силата на сите треба да оствари крупни цели – слобода и самостојност. Кај водачите на овие слободолюбиви луѓе се почесто се роеле мисли и ковале планови за организирани големи заеднички акции за промени на општите општествени услови, за ослободување.
Дел од тоа ново организирање на народниот отпор и борба, мощно значаен за градењето на свеста на народот за неговата самобитност, се црковните борби против присуството и доминацијата на грчките свештеници и на грчкиот јазик во македонските цркви. Веќе во тие борби се пројавува јасната мисла, решителноста и организаторската способност на човекот, кој во македонската историја ќе влезе со своето водечко учество во две востанија на македонците против Турската империја во 70-тите години од минатиот век, Разловечкото и Кресненското македонското востание. Димитар Поп-Георгиев Беровски. Имено на еден народен празник на Берово 1874 година, во придружба на представници на турската власт, пристигнал за да служи литургија на грчки јазик во Беровската црква грчкиот митрополит во Струмица Јеротеј Комбајнос. Во Берово за празникот биле собрани околу 10 до 15.000 души од цела Малешевија и од соседните околии. По иницијатива на Димитар Поп-Георгиев, веќе претходно било донесено тајно решение, никако да не му се дозволи на грчкиот митрополит да влезе во Беровската црква. Кога митрополитот Јеротеј сепак со помошта на турските заптии се обидел да ја оствари целта на своето доаѓање, по физичкото расправање и разоружувањето на заптиите, со подбив пред сите на собрани, тој бил истеран од Берово. Димитар Поп-Георгиев Беровски. Во некои записи и спомени наведуван со прекарот Малешевски. Во турски документи запишани како разбойникот Мито Георги Беровали. Во периодот на своето живење и дејствување во Белград, низ своите преписки со подпис македонски. Роден во Берово, во имашлива попска фамилија. Во Берово го завршил основното образование. Кон крајот на 50-тите години од минатиот век, како еден од првите македонски интелектуалци што се школувале во Русија, заминува за Одеса каде е запишан на духовната семинарија. Во 1861 година заминува за Белград. Овде се среќава со многу бунтовници и револуционерни дејци од разни балкански земји, на кои Белград во тоа време им станал уточиште. Темата е заедничка – ослободувањето од османлиската власт. Средината во која во Белград Беровски се движел, извршила силно влијание врз неговото оформување како револуционерен водач. Тука, според некои податоци, стапува во воено училиште, а по бомбардирањето на Белград од страна на турците 1862 година, тој со чин на подофицер, како и македонскиот одред, уште наречен и Илјовата легија, учествува и во борбена акција против нив. Околу 1865 година преку Цариград Беровски се враќа во своето родно место Берово, каде станал учител и развил силна културно-просветна дејност. Посебно активно се вклучува во црковните борби. Врвна точка на неговото ангажирање во црковните борби е бурната епизода против грчкиот митрополит Јеротеј од 1874 година, наречена и Прва Беровска буна. По овој настан, Беровски успева да избега и извесно време се крие во Цариград, а потоа во Солун. Во тој период созрева мислата за кревање на народно востание, за потребата од негово подготвување и организирање. Тоа е непосредно сврзано за формирањето и дејствувањето на таен кружок, за кој во еден запис од негови современици се зборува како за таен револуционерен комитет, кој бил во врска со водачите на Малешевското револуционерно движење. Во Солун, во рамките на тајниот кружок, било подготвено и востаничкото знаме. Знамето, што според инструкциите од Димитар Беровски го извезле и го украсиле учителките Баба Недела и незината ќерка Станислава Караиванова, било сошиено од црвена свила, а на средината, на жолто поле, бил извезен темно-црвен лав, пред кого стоел надпис Македонија. На знамето имало и надпис на 8 мај 1876. Покрај тоа знамето имало и две ленти со надписи, на едната пишувало «Станете», а на другата «Да ви ослобода». Посебно е значено дека апликацијата на лавот, огнено црвен на златна подлога,
упатува на податок дека заговорниците за востанието во Разловци, како македонско востание, мошне добро ги познавале хералдичките символи од земските грбови, какви што биле објавени во стематографиите на Витезович и на Жефарович, преземајќи го таму дадениот символ на македонскиот земски грб не само со лавот, туку и со боите што го прават различен од бугарскиот. За својата идеја за кревање народно востание во Пијанечко и Малешевско, Димитар Беровски меѓу првите го придобил својот дедо поп Стојан од Пијанечкото село Разловци. На нивната средба во Солун 1875 година, демонстрирајќи ја својата цврста решеност за револуционерна борба, Димитар го ополномоштил својот дедо да го продаде целиот негов имот во Берово, а добиените пари да му ги испрати за купување оружје за востанието. Во тој период започнала и пошироката пропагандна и организаторска работа, која не се ограничувала само на селските подрачја на Малешевијата. Имено, струмичкиот чарширски првенец Мито Мишо го известува рускиот конзул во Солун, дека кога него и уште 6 видни трговци од Струмица, турската власт ги уапсила и врзани ги одвела во Пехчево, кај Макамот упорно инсистирал на признанието, дека Беровски му испратил писмо кое било читано во фабриката за спирт во Струмица, а во кое разбойникот, Мито Георги Беровали, им пишувал за своето скорешно доаѓање, барајќи од нив да бидат готови за да го дигнат оружјето против турците. Поп Стојан, на 75 годишна возраст, човек со добра имотна состојба и авторитетна личност, набргу станува најзначајната алка на востаничките договори и акции на теренот. Меѓу првите мерки што се преземени за да се заштити ова подрачје од зачестените доаѓања на представниците на турските власти, Поп Стојан и неговите соработници решиле да го прекупат данокот десеток од турската држава и да им го однесат на околиските власти во Ќустендил. Така им е олеснето на селаните, секој за себе да купуваат оружје, а овозможено е и релативно мирно и безбедно одвивање на подготовките на востанието на самиот терен. Во така создадените услови Поп Стојан го свикал и прво собрание на организаторите во планинското место Калаџерџево на селото Разловци. Покрај десетина селани од Разловци присуствували и представници од другите соседни околии. Главна тема била организираното купување и пренесување оружје и муниција. Со месеци потоа се купувало оружје, револвери, ловџиски пушки и муниција. Па имам точно 80 години. Не расправал се за Ило Малешевски, за овај, за Поп Стојан, дека тие се били заслужни, дека се били тие за Македонија, дека се се борили. Тоа е старо уште борба за Македонија. Баба ми и она ми е расправила дека лично она е пушки собирала тука по селото, се собирали онака като жена, да не бидат опреметени и пушките ја носила. Главната количина купено оружје и муниција заради важноста на пратката од Солун е пренесувана од самиот Димитар Поп Георгиев Беровски со Коте Карчев. Тие во Разловци стигнале во април 1876 година. Тогаш било одржано второто собрание во местноста Калаџерџево. Димитар Поп Георгиев Беровски е избран за главен водач на востанието, а освен тоа е решено. Димитар Беровски, пред објавувањето на востанието, со една мала чета востаници да ги обиколи околиите,
Pijanec, Maleševsko, Radovишко, Петричко и Мелничко. Востанието да почне во пијаничките македонски села, да се навлезе во околните турски населби, посебно во Царево село, сега Делчево, како административен центар на реонот на Хијата, а потоа во Малешево, каде со зајакнати сили од ново регрутирани востаници требало да се освои Берово, а потоа да се нападне Пехчево како административен центар на целата Малешевија. Повраќањето на Беровски со четата од организационата обиколка на Малешевско се одржало третото собрание советување на заговорниците во Калаџерџево. Беровски не бил задоволен од резултатите на таа обиколка, бидејќи не успеал секаде да обезбеди поголема организираност за востанието. Но токму за време на оваа средба, ненадејно, дошла група селани од Разловци и известила дека во селото дошле турски спахи, чиновници, тапиџии, кои барајќи ги така наречените своји приходи се заканувале дека се ќе разурнати запалат, а одбрале и 2 девојки за потурчување. Турците веќе фатиле десетина селани со намера да ги водат во Царево село за натамошни мерки против нив. Овој ненадеен настан пресудно влијаел на натамошните збиднувања. Соочени со нова ситуација и со уверување дека се провалени замислите и подготовките за востание, заговорниците на Калаџерџево решиле востанието да се објави веднаш, уште истата ноќ, да се нападнат дојдените турци насилници и фатат спахиите и тапиџиите, да се ослободат заробените селани и девојките. Било решено веднаш да заминат курири за Берово и другите села во Малешевијата и да им соопштат дека треба да бидат готови за востанието кое започнува. 20. мај 1876 година, 8. мај по старо. Истрелите од 2 пушки од поп Стојановиот Ан го означиле почетокот на востанието. Тие истрели биле насочени кон куќата на Коџобашијата во која од претходниот ден бил заробениот селанец од Истевник Нико Попатанасов. Се стрелало во моментот кога турскиот пољак Алиман, кај македонците познат како Голем Пакошџија, го извел врзаниот Нико Попатанасов. Турчинот паѓа ранет, но Нико загинува. Тој е првата македонска жртва во ова востание. Во битката што уследила, востаниците ја запалиле куќата во која се криеле една група турци, а во огнот на запалената куќа селаните ги фрлиле турските тапии, тефтери и чатали, со кои биле задолжени за разни давачки. Давајќи им пак пример на другите за тоа дека треба и мора да се смета со заможртви во борбата за слобода, поп Стојан Разловечки му наредил на својот син Костадин да го запали нивниот Ан. Уште истиот ден попладне, Димитар Беровски со околу 40 востаници тргнал за Берово. Се сметало дека уште од првиот ден на востанието во планините над Берово, околу 300 вооружени селани од Берово и Владимирци го чекаат доаѓањето на востаничката група од Разловци. Движејќи се со развиеното востаничко знаме низ селата кон Берово, Димитар Поп Георгиев Беровски со четата имал задача да ги разбунтува и нив да ги вклучи во востанието. Кај селото Митрашинци оваа групација востаници доаѓа во судир со турците. Битката траела цели 5 часа. Четата успеала да ги разбие заптиите и да ги натера во бегство, но во таа битка Димитар Беровски бил ранет во главата. Во меѓувреме, откако се проширила веста за востанието, башибозлукот од соседните турски села во Пијанечко, со сета сила и жестокост се нафрлува врз Разловци. Селаните и малата востаничка дружина на Цоне Спасов не можеле да дадат позначаен отпор. Во битката за селото загинале 12 разловчани. Потоа уследил голем зулум врз селото. Турците најнапред ја оплячкале селската црква, ја запалиле куќата на поп Стојан и уште 3 други куќи, потоа ги собрале селските стада и се оддалечиле од Разловци. Третиот ден од востанието, поголем вооружен судир е забележан кај селото Лаки. Селото, чии жители веќе се наоѓале во збег во планините, го бранеле 40 востаници на чело со Цоне Дончев, но веќе силната репресија на турската власт и бажибозлук на целиот регион прават резултатот да биде негативен. Веќе на 28. мај
е удвоен кордонот од турски аскер околу востаничките села. Биле довлечени и нови турски единици. Во Струмица и Радовиш 500 души редовен аскер, во Мелник и Петрич 1000, во Горна Џумаја 1000, а кон Малешевско со цел табур војска се упатил Кел Хасан, од порано познат како задушувач на Панаѓурското востание. Кон сите воени единици, или и независно од нив, дејствувале баш и возлуците од кои најмногу страдале селските имоти и стока, како и жените и децата во збеговите. Репресиите биле жестоки на целото подрачје кое гравитирало кон востаничката активност, но сепак главна цел било селото Разловци. Само за неколку дена тоа било цел на повеќе налети на сечи нож, огани куршуми, на грабеж на недоограбеното. Останало забележано. Осман Јузбашија од Софија го изгоре и го расипа сето село Разловци. Цената на народниот устрем кон слобода е огромна, но свеста за тоа дека таа борба за слобода е без алтернатива и дека нема и не смее да згасне, може би никој не умеел да ја искаже појасно од што самиот востанат народ. По писмото до англискиот конзул во Солун, испратено кога тој ја посетил Горна Џумаја, 15 малешевски востаници, известувајќи го за решението да востанат, му пишуваат: најпосле, на 8 мај 1876 година, бевме принудени да протестираме со оружје в рака пред целиот свет, за да ја обрнеме внимание на турската влада да запраша какво зло не очајало за да му ја поднесеме на европскиот олтар како жртва и нашата последна капка крв. Ова востание е задушено, но станува темел за нови, со уште појасни изрази за тоа кон што се стреми овој народ низ нив. Водачот на Разловечкото востание, Димитар Поп Георгиев Беровски, ја продолжува борбата и се јавува како клучна личност и душа на новонародно востание во 1878 година. Континуитетот на ослободителната борба пак не го нагласува своето значење само низ речиси непрекинатото учество на населението и неговите дејци во неа, туку пред се заради фактот дека во секоја наредна ситуација на револуционерно дејствување уште појасно се искажуваат стремежите и програмските определби на востанатиот македонски народ. Исклучително значајни се трагите за ова што зад себе ги остави Кресненското востание, кренато речиси веднаш зад загушеното Разловечко. Од неговите носители и учесници, тоа сосема определено е наречено македонско. Ова востание зад себе го остави и документот во кој недвосмислено е развиен државноправниот концепт за изградувањето на македонска современа државност. Сето тоа е содржано во правилата на Македонскиот востанички комитет од 1878 година, кои се именуваат и како устав. Во тие правила пак може да се прочита: нашата цел на македонското востание не е никаква тајна. Таа е ослободувањето на Македонија. Затоа, секој што не се бори за незиното ослободување, туку си прави своја сметка. За него нема место во востанието. По ослободувањето на татковината, Централниот комитет ќе подготви устав за уведувањето на македонската држава како автономна. Правилата сосема јасно ја искажуваат определбата за македонска самостојна државност, но плени фактот дека низ нивната содржина се дадени и политичките форми и дипломатски методи и постапки за демонстрирањето на таа самостојност уште за времето на револуционерниот вриеш. Во сето ова мощно препознатливо е местото и улогата на Димитар Поп Георгиев Беровски. Символички,
Тоа го потврдува неговиот оловен печат, сочуван за овие сегашни генерации. Печат началник на штабот на Македонското востание 1878. Вмешувањето на интереси, туѓи на македонскиот народ, го попречуваат победоносниот од на ова македонско востание. Неговиот македонски карактер и неговата програма очигледно биле пречка за некои туѓи апетити. Нетрпеливоста помеѓу странските учесници во востанието начело со атаманот на македонските востаници Калников од една страна и Беровски и македонските војводи од друга, кулминирала кога атаманот со покровителство од надворешните комитети од Бугарија успеале омилениот македонски војвода Стојан Карастоилов подмолно да го убијат, а на Беровски да му го одземат началничкото место во штабот и да го затворат. За ова, Беровски во своето писмо до Софискиот благотворен комитет напишал: До 4 ноември го напушти востанието во победоносен од. Турците ни чекор не стапнаа на ослободената територија. За дотогашната работа ја примам врз себе целата одговорност, но тој момент што се случило, одговарајте вие пред Бога и пред народот, ако сте решиле навистина да го накажете и упропастите со моето отстранување во станието. Му се ветувам на својот народ, до крајот на животот да му служам, но за да се постигне неговата цел, не сакам да се служам со оној систем со кој се служат туѓинците. Но во одговор на ова, Беровски е затворен во бугарскиот затвор во Горна Џумаја, од каде е пуштен дури по интервенцијата на охридскиот митрополит Натанаил Кучевишки. Своето ветување пред македонскиот народ Димитар Поп Георгиев Беровски го одржал и по завршувањето на овие востанија низ соработката со Гоце Делчев, по создавањето на условите за формирање на внатрешната македонска револуционерна организација во 90-тите години на минатиот век. Крајот на својот живот го дочекал во Кюстендил, каде што ги поминал последните години во средина полна со бегалци од се уште поробената Македонија. Умрел во 1907 година на 67 годишна возраст. Почива во гробот кај Долна Грашница, Кюстендилско. Зад себе го остави своето големо ослободително дело за македонскиот народ и сведочењето за тоа време низ своите записи и кореспонденција. Како најголема светиња го чувал знамето на Разловечкото востание. Сега не делат 120 години од Разловечкото востание и близу 9 десетлетија од смртта на Беровски, но нема сомневање, нивниот спомен и дух, како и споменот за сите што ги положиле своите животи на олтарот на слободата на Македонија, живеат во новите генерации македонци и се чуваат низ оспарувањето на современата самостојна македонска држава. Република Македонија.